Со воведување во работите на изведувачот почна практичната реализација на проектот реконструкција на спортските терени и партер уредување во СОУ Љупчо Сантов. Најстарото кошаркарско игралиште, кое што е во руинирана состојба, ќе биде целосно преуредено и ќе биде наменето и за одбојка. Со реконструкцијата е опфатена вкупна површина од 702 метри квадратни, од кои 182 се за уредување терен за фитнес. Според проектната задача ќе се отстранат сегашните подлоги, ќе се израмнува асфалтниот дел, ќе биде поставена арматура од мрежа, нови кошеви, а на новиот терен ќе се постават осум справи за вежбање. Непосредната околина ќе добие четири клупи, а предвидена е и ревитализација на постојните електрични столбови. Ова е дополнување со спортски содржини и можности за спортување во прв ред на учениците, затоа што покрајната спортска сала е нестандардна. Со уредувањето на овој простор им се дава можност за рекреација на граѓаните, спортски здруженија и рекреативци. За реконструкцијата на спортските терени се наменети 2 милиони 152 илјади денари. Работите ќе ги изведува фирмата Панел М и тоа во рок од 45 дена. Во претходниот период во СОУ Љупчо Сантов се реконструираа тоалетите, спортската сала и училишната библиотека. Целосно е заменето осветлувањето со лед штедливи светилки, во училниците се поставени бели магнетни табли.